Ново признание за младите и талентирани спортисти од Кочани е добивањето финансиска поддршка од државните институции. Потврда за тоа е што младиот Кирил Јованов, член на клубот за реално ајкидо Нико од Кочани, ги исполни сите услови и во наредниот период од 10 месеци ќе добива спортска стипендија „Спортска надеж“. Стипендијата ја доделува Агенцијата за млади и спорт, како грижа и поддршка за статусот на младите спортисти во општествениот и спортскиот живот, како темел за идно развивање на спортот. Паричниот надоместок во текот на 10 месеци е во вредност од 20% од просечната плата исплатена во претходната година, односно се движи околу 5000 денари. Стимулот на младите од овој тип ќе значи многу за талентираните спортисти да опстанат во битката за градење на професионалниот лик и за создавање идни репрезентативци кои ќе ги бранат боите на државата, се вели во образложението од Агенцијата за млади и спорт. Спортската стипендија што ќе ја добива Кирил Јованов е признание и за клубот за реален ајкидо Нико од Кочани, кој работи веќе 6 години, а во своите редови вбројува голем број млади влюбеници на благородната вештина, не само од нашата, туку и од соседните општини.